Од какво значење е овој турнир за македонската ракометна сцена? Па, денеска јас се изненадив самиот себе кога си спомнав дека фактички Струга е единствен турнир во Македонија. И тој е повеќе значаен од повеќе причини, мислам. Пред се, се случува не во Скопје, каде што за жал се концентрира најголемиот дел на македонскиот спорт во Скопје, тој се наоѓа во еден град кој што бил и овој турнир го поддржува тој процес да остане спортски ракометен град пред се. И мислам дека успехот на Струга е во тоа што го поддржува создавањето на македонски играчи, еве, и во Металург, како пример, може да кажеме, имаме седум или осум играчи кои што се стружани. Видовте младиот тим, млад е, му треба време. Се надам дека оваа сала, оваа просторија, игралиште ќе го направат како што треба да го направат. Им треба голема поддршка, мислам, и од општеството, од локалната самоуправа, за да Струга продолжи да биде тоа што и е, извор на спортисти, на здрави граѓани, на коректни македонски граѓани кои што ќе афирмираат и Македонија и како општество македонско и принципи на македонското живеење. Благодарам, уживајте во вечерта. Благодарам.